Подобро водоснабдување и промена на водоводните цевки во Штип, вети кандидат градоначалникот од СДСМ, Сашко Николов. Во изминатиот период решен е проблемот со чиста вода за пиење во Балканска и Чардаклија, а наскоро и во Македонка. Со приклучувањето на хидросистемот Злетовица, гарантирани се доволни количини на вода за општината. Сега на ред е промена на водоводната мрежа, кажа во својот денешен настап Сашко Николов. Се обврзувам пред целата јавност и пред граѓаните, веднаш по завршувањето на изборите, да се зафатиме со замена на веќе дотраените главни водоводни цевки, што поради обемноста и комплексноста ќе се врши во неколку фази. Ова е проект кој би ја чинел општината околу 300 милиони денари, а придобивките од истата се огромни. Намалување на загубите на вода поради потекување на дотраената водоводна мрежа, зачувување на човековото здравје преку замена на азбест-цементните водоводни цевки кои што се забранети за употреба се денеска, отстранување на опасност од рестрикции поради неможноста за зголемување на притисокот во цевките за дотор на вода до повисоките зони и уште многу други бенефити.